Апсолутно сме против етикетирање на медиумите и ако некој човек што е на позиција го злоупотребува позицијата против медиумите, тоа не е карактеристика на демократско општество, за да можат медиумите навистина да си ја завршат својата работа без притисоци или проблеми или и од политичарите или олигарсите и така натаму. Се надевам дека тоа беше само еден исклучок, а нема да претставува политика на владеачката структура или на политичките партии и се надеваме дека политичарите кои што ги дадоа тие изјави извлекоа и поука дека во едно демократско општество треба секако да се почитува слободата на говорот, но од другата страна треба да се почитуваат и демократските принципи и во никој случај да не се етикетираат или осудуваат медиумите, бидејќи медиумите се една основна алатка на секое демократско општество и тие ја имаат таа улога во општеството да ги информираат граѓаните, а никако не треба да бидат етикетирани, напаѓани заради своите ставови, заради својата уредувачка политика во која што се секако независни. Сите политичари и сите креатори на политиките мора да ги сватат овие приоритети, да ја почитуваат улогата на медиумите и да се сигурни дека можат да функционираат без никакви несоодветни притисоци и симболи. Тоа е предизвик и тука и во Европската Унија.